сакаме практично да ја презентираме нашата програма, сите оние проекти кои што се наменети и за овој крај, но и наменети генерално за целата држава во следниот 4 годишен мандат на владата предводена од ВМРО ДПМН. Цениме дека ништо не е направено за овој крај, изминативе повеќе од 3 години. Цениме дека овој крај исто така е жртва на погрешните политики на СДСМ, на ова раководство на СДСМ предводено од Зоран Заев, подветувањата кои што беа давани по минатото апсолутно ништо не се испорачало.